Дали возило на јавното комунално претпријатие Брегалница од Делчево ќе заврши како имот на Центарот за јавно здравје поради огромен долг, прашаа денес од ВМРО-ДПМНЕ, поставувајќи и други прашања. Дали е вистина, директоре, дека истиот овој долг пред извесен период е наплатен преку извршител? Она што ни загрижува нас, директоре, како сериозна политичка партија, е зошто комуналното не си ги сервисира долговите и зошто вие, како директор, го изложувате истото на дополнителни трошоци за присилна наплата. Дали неговиот шеф, со функција градоначалник, знае во каква состојба е јавното комунално претпријатие Брегалница на неговиот мирник, или само му ги користи вработените кои неколку месеци немаат земено плата за извршување на задачи без да плати и денар кон јавното комунално претпријатие Брегалница од Делчево? Дали воопшто знае да раководи и управува со средствата кои ги добива претпријатието од граѓаните? Дали граѓаните се должни да плаќаат за вашите казни, забавени рокови за поставени службени возила? И кој ви е планот да одговорите на сето ова?